интервенцијата во Градоначалникот на Свети Николе го исчисти срамот во селото Црнилиште и таму, по реакцијата на граѓани и интервенцијата на ТВ Стар, дива депонија веќе нема. Веднаш по интервенцијата од вас, нели, вие бевте на самото лице место, дадовме налог на службите за да ја отстранат дивата депонија, да го зарамнат сето тоа. Политичарите ветеното го завршија, но на зборот си останаа и граѓаните. Обврската за одржување на околината си ја презедоа тие. Веќе е насејана маслодајна репка и последно 10-15 дена таа ќе проникне. Оваа прилика може да вие снимивте, видите, насадив некаде околу 50 садници розмарин, што значи ова ќе се веќе култивира, нема да биде такво. Сепак, за работата на едни и ентузијазмот на други да не бидат попусти, волја за убавото да остане такво треба да покажат сите. Старите навики на жителите од повеќе рурални места сепак остануваат и понатаму навики кои што ствараат лоша гледка. Мојот апел е да граѓаните совесно да се однесуваат, значи да не фрлаат секаде. За почеток, општината на спорното место ќе постави табла со натпис за забрането фрлање секаков вид на отпад, а овде почесто ќе ги има и комуналните редари.